Кои странски држави и странски служби стојат зад формирањето на албанска црква во Република Македонија? Сега ни се јави Јован, ама албански Јован. Голема е разликата од Јован до овој албанскиот Јован. Со формирање на албанска православна црква, Западна Македонија ќе функционира како вистинска држава во држава или како Илирида во рамки на Република Македонија? Тоа се обиди кои подлежат на сценарија од иста централа за демонтажа на државноста по сите основи. Значи, ако Скендербег има македонско потекло, ако територијата која ни Турците не ја нарекувале Албанија, туку била дел од она старо древно име Македонија, тоа значи дека територијата, еден од митовите на современата албанска држава се македонски. Да. Што значи зборот Албанија? Е древномакедонски збор Албана, што значи планина, возвишение. Масовно девастирање и сквернавање на македонските цркви во општините со мнозинско албанско население. Тоа се значи порака дека не што не сте посакувани тука, туку дека не ви е местото тука. Во Центар, понеделник, 22 часот.